kako si? Dobar sam, da. Se sprema nešto novo? Pa se spremi koncert, se miksaše, se snimi video, se izmontira od strana na vašата телевизија. Тоа беше концертот во февруари. Со драгопријатно благодарам на екипата што се потруди да ги измонтира особено третата камера. Тоа беше прв твој концерт како Парусион груп ансамбл? Не. Парусион како оркестар веќе постои во еви 10 години, може. Предходно имаше друго име, Sentence Project, се викавме. Па сигурно повеќе од 14 години постои. Тогаш имаше и друга постава, бендот. А за овој Кавалиус концерт, што го направивме на 10 февруар во МКЦ, во проширен состав, каде што имавме тенор саксофонист Иван Иванов и гудачки квартет предведен од Владко Крстев. Тоа се све огромни имиња во македонската музика. Лесно ли е да се соработува? Колку проби направивте и како течеше процесот за спремање? Многу кратко се спремавме. Кога е таква екипа во бенд, спремни сме уште од првата проба, нели? Работиме по ноти. Музиката тој концерт, твоја? Музиката е авторска моја. Имам помош од Зоран Костадиновски, направи препис на некои од песните, дури и промени дел од аранжманите, значи е кој аранжер. Дамир и Мери исто така ми помогна околу распишувањето на тој 9 член ансамбл. Треба секој да е прецизно запишан за да излезе таа музика што ја имам замислено. Како си задоволен? Јас сум многу задоволен, колегите од свира прекрасно. Сам немам никаква замерка, мислам што. Како е спремно Македонија за една таква танар? Па сега сме експериментална музика, некомерцијална. Да, не е комерцијална, ама види, во некој дел на светот таа музика е многу комерцијална. Џезот се свири и пред 80.000 луѓе. Пак ја видиш на некој од светските џез фестивали. Проектот е наречен Кавалиус по една песна од истоимениот концерт. Зашто се одлучи, дали ти е таа носечка нумера? Кавалиус е постара песна, не е направена за тој концерт. Некако таа песна ми имаше многу слушаност на интернет, тоа проверив на неколку сајтови. И не ја свиревме ние таа песна. Ја свирев сам на импровизиран, нели, ударачки сетап. Тие бубњеви, нели, што ги викаме тапани. Музиката твоја може да се најде на многу светски сајтови за музика. Доста се бака слушано. Повише надвор се слушано, колку дома. Да, ја тоа имам приметено. Често ставам на SoundCloud нумери. Има доста слушаност. Сигурно се повеќето од надвор. Ама и настапи надвор, тоа може и тоа да ги влече тие настапи. Возможно. Имам поставено и на TuneCore и слични такви сайтови. Во план ли е албум? Па цело време создавам ја музика, не знам, овие 15-тина години. Колку свирам и по други бендови, помагам, нели, на колегите и пријателите низ цела бивша Југославија. Живееш и во Дубровник и таму исто. Да, си живеам во бивша Југославија, тоа да може да се каже. Не, мислам, немам врска тоа. Ајде да почнеме од почеток. Кога почна, кој ти е прв инструмент? Дали си со бубњеви од старт? Со кого почна? Да, почнав многу млад. Кога детенце не бев ни основна школа. Свирев тарабуче, па гитара ме интересираше, се додека не добив бубањ, на 6 години добив бубањ, прво одделение, веќе бев. И изненади со бубањ. Татко ми купи бубањ, зашто не сум можел да издржам више да живеам без бубњеви, сигурно, кој знае колку сум го гушал. И главата тупан, овие 30 години. Една ноќ, нешто, јас сум си легнал као, и станувам, чув звук на бубњеви, нешто удрија.
Ај, викам, бубњеви имам дома и... Од тогаш почнав да се занимавам со многу сериозно свирење бубњеви. На 8 години веќе настапував со бенд. Првиот бенд ми беше на татко ми кавер на тезга бенд. Настапував по градските хотели, тогаш Хотел Континентал, денешен Holiday Inn Grand Hotel. И по такви места свирев свадби, тоа сериозно, со сериозни музичари со кои се уште знам да соработувам. Нашите гледачи што ги интересира, у кои све бендови си свирел? Е, тука следеа бендовите ме открија одма Фанкери, први Талечни Том ме открија, имав, не знам, 11 години валја. И ме викна у тој бенд. Онда прва средно Октавијан како бенд постоеше, па бев повикан тама да бидам член и бубњар. И тука се појави Архангел одма на, не знам, ја бев втора средно тогаш која ме побара Архангел да го снимаме Архангел 2. И секако членував во бендот тие неколку години. После ми иде Жлуст. После тоа го направивме прожект Жлуст, па јас и отидов од својот бенд и го продолжија нели бендот понатаму. Јас веќе се преселив во Загреб. И неколку години живеев тамо. Соработував со Умеѓувреме доаѓав тука, свирев и со Дано, сега уназад не знам многу години. Тој бенд се оформува па се растура. Со Лебисол сум се уште член. Иако не сме настапиле одамна, ама сигурно ќе имаме наскоро настапи. Колку албумски дани? Ме има доста. Ми има у... Владко Стефановски трио, Архангел, овдешни се ја зборам, кој памтам, Прожек Жлуст, првиот и судиски и уживо, Вајфен Куманово шо беше, многу одамна. У меѓу време многу свирев у Хрватска и снимав тамо, и Словенија, и Црна Гора, тоа се музичаришта. Соработувам со Игор Безгет, совршен гитарист и одличен музичар и композитор. Негови три проекти се веќе реализирани, доста концерти сме свиреле. Со Владо Мараш два албума имам снимено. Соработував со Валерија Николовска, бев член во незиниот бенд. Неколку години, мислам 7-8 години членовев. И онда се вратив 2009 овде во Скопје и сега одам тамо као на одмор, нели, као сите. 3 месеца. По ден, 2, 3 месеци, 4, зависи колку си... Колку екипа има. Да, колку си ангажиран. Па мора да си тамо. Посветен си на Парусион сега, во последно време. Да, во последно време. Свиревте се, сними концертот, ќе идам наскоро на Блабла ТВ. И на Ютубот. И на Ютубот. Кажи ми, следно нешто, има некоја татуца овој или надвор? Нема нешто конкретно, за... во преговори сум со некои мои пријатели од Европа и дури Австралија и Америка сакам да тој бенд отиде, сега може не од 9 членов оркестар. Ке мора да скратиме на некоја 5 или 6 члена екипа. Многу нема, 10 луѓе сме во целиот тој проект. 9 музичари и еден техничар. Тоа за да функционира така во 9 член бенд, ќе биде тука некаде, немам поема, низ Македонија, секако ако ни излезе концерт, секако дека ќе настапуваме у тој оркестар. Фестивали. Дај Боже да се договорат некои фестивали. Не сум многу ангажиран, очекувам самите тие менеджери да се јават за овде. Повеќе комуницирам со странство и тоа ми и целта. Таа музика да ја... сакам да ја свирам во живо, да ја слушнат и странците, доста само за гастарбајтери свириме кои идеме надвор. Да, Јована Јованке да да свири. Да, ја немаме у репертуарот. Имаме само авторски мои композиции. Малце тоа полека иде. Затоа што да, тоа е джезот. Дон Рашми. Спора ни е малце енергијата, ама се развива тоа. Ете 15 години
успеавме 20 песни да спремиме. Ама немаме време на концерт да ги отсвидиме, дали концертите траат по саат и 10-15 минути, колко може тоа понатаму засадува. Има ли Македонија уши за джез? Како нема? Има джез публика, јас се изненадив, на мојот концерт имаше 130 луѓе, така ги избројале одговорните од обезбедувањето. И имаше и громогласни аплаузи. Многу ни беше битно да се сними и да се отсвири тој концерт, аудио пред се и видео, ете видео се сними. Ке правиме понатаму настапи кои исто така ке ги снимаме, затоа што продуцентот е Бојан Угриновски. Он многу сака да снима бендови во живо, он донесе, човекот донесе опрема. Може да има да се издаде тоа. Ово, мојот материјал е така добро снимен и така отсвирен, да може комотно да оди на носач на звук. Со Ана Човече имаш неколку соработки и една со видео приказна. Планираш ли видео на некој од песните од Кавалиус концерт? Па целиот концерт го имаме на видео. Само видео, само видео спот. А видео спот. Посебна приказна. Посебна приказна, да. Има една песна што ја свириме веќе спот, Елтера. Ама не ја многу промовиравме, зашо била на англиски, поеме немам. Немаше текст песната, пуста да е. Имаме со Ана Бечовече, Шегебо, тоа е еден измислен јазик, што мислам дека ја пуштаат на радио овде, барем на 2-3 станици. И има уште една Butterfly песничка, многу убава. И така, споро работиме и со неа, нели, имам уште еден бенд, па уште еден бенд, па ќе ме снема, ќе ме нема 3-4 месеци. Мислам дека имам многу материјал, имам сигурно преку 100 песни направено од овој тип, што би можеле да се свират со нонет оркестар. И новите идеи што ми искачат, ќе гледам да седнам да ги припремам да се снимат аудио. Значи повеќе ме интересира тоа аудио запис. Видео продукција ја оставам на тие луѓе со тоа што се бават. Па кога ако се инспирирани, еве Паковски направи спот за Шегебо пред неколку години. Мислам дека и за таа песна Butterfly наскоро ќе треба да се направи видео. А од Парусион груп би требало на Елтера да ја направиме спот, таа ни е најактуелна песна од и бендот многу си ја сака таа песна. И ни трае, не знам, 9,5 минути. Па има да, ќе се јават сами, ќе не викнат. Ќе се најават. Фала ти, брате, што не испоштое за ово интервју. Брате, пријателю, друже, мој. Наскоро... Ви благодарам многу на поканата, ви благодарам на поддршката околу програмирањето на целиот тој концерт. Мислам дека овие, не знам колку, 15-20 термина што ги изгубив од работното време, ќе бидат конструктивно видени од нашите джез слушатели.